Тестирале, не било случајно, испланирано напалм бомби врз нашите предци, врз егејците. Најголем дел тие што се, да, ја имам некое потекло од таму. Значи, збориме за сериозен геноцид, за кој што никој не смее збор да каже. Кралот Филип на кралицата мажот, што умре пред 2-3 години, е Грк. Значи, цело време се спонзори на грчкиот шовинизам и поддржувачи на мегали идејата. Они ја креираат голема Грција. Кралските семејства се поврзани до највисоко ниво. Ова е некој стокхолмски синдром, значи, не можам да сватам. После 90, ајде, после осамостојувањето уште една епизода. Пет држави имаат право на вето у Совет за безбедност. Три не признаваат под уставно име, Кина, Русија и Америка, две никогаш не не признаваат и не држат под закана за вето, како БРМ до промената на името. Тоа се Франција и Британија. И ти сега да ми продаваш приказка овдека, дека тоа е новиот стратешки партнер, ти треба да си идиот. Герет Чарлс, Да, да. амбасадорот на Британија во Скопје, во време на Шарена револуција, директен организатор, за тоа постојат документи, на Шарена револуција и симнување на Груевски од власт. Тоа беше последната препрека за да се одземе идентитетот и името на Македонија, да се промени уставот. Значи, активно инволвирана нивната тајна служба преку оперативци покриени со дипломатски пасоши и амбасадорски позиции, за да се заврши у интерес на Грција целата операција. И он сега ми кажува на мене, нашиот стратешки партнер, а може бе на тие со 81,9.